се што се изградило до минатиот месец, односно до 1 октомври 2019 година, ке може да биде легализирано со новиот закон за легализација. Одлуката за потребата од нов закон веќе помина на владата, но текстот, иако е напишан, Министерството за транспорт и врски го крие од јавноста. Велат дека ќе го објават кога ќе помине на владина седница. Она што досега се знае дека можност за легализација ќе имаат сите градби изградени без дозвола кои представуваат функционална целина и се приклучени на вода и струја до октомври. Освен цели објекти, ќе се легализираат и доградби и надградби. Цената за легализација нема да биде по 1 евро, туку ќе се плаќаат сите комунали зголемени за 50%. Од плаќање ќе бидат ослободени верските заедници кои граделе на диво верски објекти, јавните институции како и социјалните случаи. Новиот закон за легализација нема да важи за дивоградбите од Охридскиот регион. Од предлог законот треба да бидат иземени сите видови на бесправни објекти изградени во границите на Охридскиот регион, во кои се наоѓа природното и културното наследство запишано во списокот на светското природно и културно наследство на Конвенцијата на УНЕСКО. Сепак, шансите за овој член од законот да падне на Уставен суд се големи, велат познавачите, зашто не постои основа граѓаните во еден регион да бидат дискриминирани. Работната верзија на законот веќе добила зелено светло од градоначалниците, но и тие не ги откриваат деталите. Урбанистите засега не сакаат да го коментираат новото законско решение, се додека не го видат во целост, но голем дел од нив се против ваквите масовни легализирања, зашто станува збор за политички одлуки кои им штетат на урбанистичките планови. Со ваквите легализации на некој начин се казнуваат тие што во изминатите години граделе со дозвола и ја терале целата процедура според закон, а се ставаат во поволна ситуација тие што граделе на диво и имаат пари да платат, коментираат урбанистите. Со ваквиот модел на власта препознаваат начин за екстра полнење на буџетот. Тој што има пари ќе може и да се легализира по брза постапка. Оваа влада ќе продолжи онаму каде што застана предходната, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, која дозволи легализација на дивоградбите изградени до 3 март 2011 година. Тогаш беа поднесени над 430 000 барања, а се легализираа над 200 000 дивоградби.